Добре дојдовте назад. Ја имам честа да го представам првиот гостин во денешната Добро утро секое утро, прилично рано. И тоа е одлично затоа што имаме навистина интересна тема за разговор, дигитален маркетинг. Со мене во студиото е Савица Поптонева од раководител на програмата за дигитален маркетинг на Институтот Хајделберг Скопје. Добре дојдовте. Добро утро, добре ве најдов. Дигитален маркетинг само по себе во денешното општество, барем кај нас, се добива впечаток дека луѓето мислат дека се работи за некаков вид на помодарство. Дали е тоа така? Па не, воопшто не се согласувам со тоа. Дигиталниот маркетинг е веќе потреба и неопходност во секоја компанија која сака да се промовира и која има маркетинг. А не постои компанија, дури од оние најмалите, која во своето работење не интегрира и маркетинг активности. Така. Вие сте, кажавте, подолго време во дигиталниот маркетинг, во областа на дигитален. Па јас сум повеќе од 15 години токму во оваа област, интернет маркетинг. Така да ги следам трендовите, ги следам новитетите и се обидувам и ги доближувам светските трендови, ги прилагодувам на потребите на македонскиот пазар. Што е одлично во секој случај. Зборуваме дека за самиот дигитален маркетинг разговаравме настрана нели од разговорот во студиото дека се работи за иднината, дека ова е на некој начин прогрес, еволуција на самиот маркетинг. Зборувавме дека се работи за социјални мрежи, нели, меѓу другото, како да, социјалните мрежи, пак ја повторно ќе кажам, се незамислив дел на комуницирање на компанијата со своите потенцијални клиенти и потрошувачи. Токму така, значи дигиталниот маркетинг представува еден нов начин на комуникација. Јас не би рекла нов, не би рекла нов, меѓутоа начин на комуникација. Така. Да поразговараме за самиот дигитален маркетинг. Ајде накратко на гледачите да им објасниме што е дигитален маркетинг. Дигитален маркетинг, чисто пати сакам да кажам дека дигиталниот маркетинг представува фузија на технологија и на маркетинг, применувајќи нови техники и користејќи ги алатките кои ни стојат на располагање. Она што е многу битно и многу карактеристично за дигиталниот маркетинг е метриките кои се добиваат и кои треба да помогнат во подобро искористување на работите и подобрување на бизнисот во крајна цел. Така. Подобри можности за пласирање на производите. За пласирање, за комуникација, апсолутно. Во однос на самата програма на Хајделберг Институтот за бизнис и менеджмент во Скопје, колку време трае програмата за... Значи, целата програма трае 7,5 месеци и вклучува лепеза на различни модули, креирани, самата програма креирана е од професионалци со повеќе годишно искуство во областа. Што е она што се работи на Академијата за дигитален маркетинг во Институтот за бизнис и менеджмент Хајделберг Скопје, од социјални медиуми, преку основи на дигиталниот маркетинг, креирање на стратегија за дигитален маркетинг, фокусирање и разбирање на KPIs, значи на Key Performance индикатор, начините врз основа на кои што ќе мериме ефективноста на кампањата. Понатаму маркетинг на пребарувачи, работа со Google Analytics, разбирање на метриките кои ги добиваме токму од оваа алатка, понатаму основи на Photoshop. Сметаме дека дигиталниот маркетинг треба да биде во одреден дел независен и да може да спреми некаква креатива и визуали за социјални медиуми, оптимизација на веб, PR активности, како да се реагира во одредени ситуации, како PR-от се комуницира на дигиталните медиуми. Во ред да кажеме и некоја реченица за самиот институт, сакам да кажам не од аспект на на програмата конкретно за дигитален маркетинг. Претходно исто го имаме отворено прашањето, токму така и беше насловот на гостувањето за германското стручно образование кај нас и какви се состојбите и какви се перспективите. Може ли да ни кажете ваше видување за... Да. Можноста да се биде дел од Институтот за бизнис и менеджмент Хајделберг Скопје и да се
користат подобностите кои што не ги дава германскиот институт и германскиот начин на образование, креира кадри кои ќе бидат конкурентни не само на домашниот пазар, туку и на странските пазари. Тоа значи дека меѓународното искуство кое го нуди Институтот за бизнес и менеджмент Хайделберг треба да значи многу за студентите и за она што значи да се биде конкурентен на пазарот на труд. Токму тоа претпоставувам и дека е причината дека луѓе кои се веќе етаблирани во своите професии бараат преквалификација токму во дигитален маркетинг. Голема вистина има во тоа и во досегашното работење и функционирање на програмите за дигитален маркетинг се покажа како точно дека луѓе кои се професионалци во својата струка и немаат никакво познавање во дигиталниот маркетинг. Никаква допирна точка. Апсолутно никаква допирна точка, одлучуваат да направат чекор плюс и да се преквалификуваат, да стекнат нови вештини и нови знаења во една струка на денешнината. Така, сега зборувавме и претходно дека се врши филтрирање на кандидатите. Еве, например, како оди тоа во сферата на секој кандидат кој што има желба да ги посетува студиите, некои од студиите на Институтот за бизнес и менеджмент Хайделберг, има интервју со еден од раководителите на соодветните програми, со во кое што јасно се гледа каква е желбата и колку е неговата спремност во поглед на одвојување на време и желба за посветеност за работа на академијата, на некоја од академиите. Добро, дали сметате дека програмата што ја нуди академијата е доволно конкурентна и е во тренд со професиите кои се бараат на пазарот? Апсолутно. Сите програми кои се креирани на Институтот за бизнес и менеджмент Хайделберг се прво се конкурентни на пазарот, креираат професии кои се барани и кои допрва ќе бидат барани и она што е многу битно е дека програмите се креирани од професионалци, повторно ќе нагласам, кои што имаат долгогодишно работно искуство и секако она што значи Хайделберг е германско образование, меѓународно искуство. Така, веќе кога зборуваме за германско образование, имаше интересно видео обраќање на германскиот амбасадор во функција на новите критериуми за работа на македонските граѓани во Германија. Во насока на олеснување на идните македонски работници кои ќе имаат само признаена квалификација, нели, во Германија и покана од германски работодавач, како се поставува институтот во оваа насока? Значи, институтот соработува апсолутно со сите релевантни фактори во државата и надвор од неа. Она што е битно е дека ние како институт соработуваме и со компаниите, со македонски компании, кои се спремни и отворени понатаму да регрутираат кадри образовани или стекнати со титула токму од Институтот за бизнес и менеджмент Хайделберг Скопје. Така. Споменавте и дека постои Executive Master in Digital Marketing. Што значи ова? Тоа значи дека слушателите на Академијата за дигитален маркетинг ќе имаат дополнителна можност да се стекнат со Executive Master титула, со Executive Master диплома, со тоа што ќе треба да изработат студија на случај, на реален проект, на реален проблем и тој да го одбранат пред комисија составена од меѓународни професори, интернационална комисија. Така. Да прашам само кога почнуваат уписите? Уписите се во тек. Има можност за првите 5 пријавени да се добија стипендија од 50% и негде очекуваме дека до крајот на март ќе почнеме со програмата. Так, и како за крај само да ве прашам, кои се целите на оваа високообразовна институција? Да, значи целите се нашето мото и нашата цел е да продуцираме кадри кои ќе бидат конкурентни на пазарот на труд, а при тоа ќе имаат можност да работат на реални случаи и да работат практично. Во програмата многу е битно да се напомене дека се поминува низ многу практични, многу пракса, многу
практични се решаваат практични проблеми, така да нашето мото е јасно дека креираме спремен кадар кој ќе биде многу конкурентен на пазарот на труд. Ви благодарам многу на гостувањето. Ви благодарам на поканата. Ние сме отворени секој ден за разговор со заинтересираните кандидати за било која од програмите на Институтот за бизнис и менеджмент Хајделберг. Уште еднаш ви благодарам.